Добар ден, ученици. Продолжуваме со онлајн наставата во нашата е-училница. Веќе се знаеме, јас сум наставникот Горан Цветковски во предметот физичко и здравствено образование за прво оделение. Денеска за вас имаме нов час, скокање во вреќа. Знаете, нашиот час секогаш го започнуваме со вежби за загревање на нашето тело. Ги знаете вежбите, како ги изведувавме, и секоја вежба ја изведуваме со повторување од 8 до 10, со одбројување. Починаме со вежби за главата. Напред, назад, лево, десно, на страна, кружни движења на една страна, кружно на другата страна, потоа рамениот појас, нагоре, надоле, кружни движења со рамената наназад, потоа нанапред, до анките исто, горе, доле, кружно напред, кружно назад, со рацете исто продолжуваме со двете раце заедно испружени со мали кругови, поголеми и најголеми со подигање на прст. И потоа истата вежба и наназад. Вежба за пливање напред, пливање назад, изведување на ножички со рацете напред, позади грб и малку подинамични вежби, заедно со скокање со раце, со нозете и потоа продолжување со карличен појас, абдоминален и вежби за нозете за гревање. Истите вежби ги знаете, од 8 до 10 повторувања. Рацете на половина на абдоменот ги поставаме и правиме кружни движења. Во лево, потоа во десно, со притискање на лево, со притискање на десно, притискање позади грб, по напред истегнување, потоа ги составаме двете нозе заедно споени, во мирен став, рацете спружени над главата и се обидуваме да ги допреме нашите прсти, без да ситкаме колена. Потоа раширен став со нозете и наизменично со една рака. Десна рака, лева нога, во внатрешниот дел на стапалото, па на другата исто, и задржување на една нога, задржување на другата нога, потоа имаме вежби за нозете. Клекни, стани. Потоа со колената, ги фаќаме со двете раце и правиме кружни движења. На едната страна, потоа на другата страна. Раширен став со нозете, внатрешни кругови, надворешни, потоа вежби за стапалото, со прсти на подот потпрени и правиме кружни движења со стапалото. Со едното стапало, потоа со другото, наизменично. Потоа подигање на прсти, на пета, прсти, пета, трчање во место со мал интензитет и трчање во место со високо дигнати колена. Се знаете како ги изведуваме. Тука имате слики со вежби и главниот дел од часот, скокање во вреќа. Потребни реквизити. Вреќа. Оваа вежба може да се изведе индивидуално или групно, на определено растојание од 10 метри, се поставуваме на почетната линија и со двете нозе влегуваме во вреќата. Со двете раце ја држиме вреќата стегната во висина на пуповите или половината, потоа со скокање со двете нозе составени или топ нозе скокаме во вреќата до целта. Тука имате примери со слики, еве како скокаме во вреќа, затегната вреќата. Може индивидуално, може групно, како натпревар. Останете дома, следете на веб страната на е-училницата, на Едуино за прво.